Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе готвиме заедно со Марија, готвач член на нашата веб страница. Таа ќе подготви еден од нејзините најпопуларни рецепти, крем торта со црно и бело чоколадо. Најпрво, да ги погледнеме состојките. За подготовка на овој рецепт користиме Делиман универзален нож, статичен миксер, округла тава од 26 см, Делимано шеф вага, лонец и мини сецко. Тестото за корите можете да го подготвите целото одеднаш, но можете да го матите и кора по кора. Изматете ги белките со шеќерот за да добиете цврста пена. Потоа додадете ги оревите, брашното и прашокот за пециво. Третина од тестото истурете во подмачкана тава. Печете на 200 степени, 7 до 8 минути, додека да зарумени. Испечете 3 вакви теста. За подготовка на филот, ставете ги млекото и шеќерот на оган да зовријат. Жолчките, густинот и водата, измешајте ги да се соединат. Внимавајте да нема грудчиња и таа смеса додадете ја во зовриеното млеко. Мешајте на оган додека да се згусне како пудинг. Поделете го на два дела. Во едниот дел додадете 100 грама бело чоколадо, во другиот 100 грама црно чоколадо и мешајте додека да се растопи чоколадото. Кога ќе се оладат, додадете по половина од маргаринот во секој фил и убаво изматете ги. Бисквитите и оревите, издробете ги. Во филот со црно чоколадо, додадете 50 грама сечкано бело чоколадо, половина од бисквитите и оревите. Пред филување, оставете дел од двата фила за премачкување на тортата и измешајте. Филувајте ја тортата и декорирајте ја по желба. Оставете ја во фрижидер да се спојат состојките. Сервирајте големо парче во чинија. Ние оваа торта ја подготвивме во округлата тава за да биде подекоративна. Но, ако брзате, можете целото тесто да го испечете одеднаш во голема плитка тава и да го пресечете на три дела. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели.